Пот на ЕХФ против германски Гепинген. Ќе потсетам, и минатата седмица во Германија. Ракчевиќ, Димовски, Георгиевски, Миркуловски, Марковски, Златко Мојсовски, Науче Мојсовски, Стоилов, Ангелов, Митревски, Стојчевски, Јоновски, Алушевски и Мајнов за гостите од Германија. Тахировиќ, Кнојле, Опреа, Шене, Шпат, Кауфман, Мрв. Коментарите на Металург, тргнува мечот. Ракчевиќ е на позицијата пивот, на крилните позиции Златко Мојсовски и Алушевски, на бековските позиции. Мајнов, Стојчевски, Науче Мојсовски, 2-1. 2-1 намалува Металург. Брестовац, договорено ли беше вака да се игра мирен, бавен? Тиде. Топка за Металург. Во противнапад Миркуловски. Десно го има Златко Мојсовски, Ракчевиќ, да. 3-3. 3-3. Уште Кауфман, Хас, Тиде, Шене и на позицијата пивот е таму Шпат. Опреа, извонреден погодок. Игравме некоја чудна одбрана сега, дури многу длабоко. Од Опреа тргнува овој напад на Гепинген. Хас. И има гол. Намалува на 7-5. Мајнов се враќа во поставата во нападот на Металург. Еве и негов гол. 9-7. Натпреварот со 3-1. Грешка сега и на Гепинген. Миркуловски, Ракчевиќ, има гол, 10-9. Четврти гол на Младен Ракчевиќ. Можеме ли во финишот да дојдеме до било как? Ќе извојуваме било каква победа, иако сепак сѐ уште се надевам дека можеме ќе ги достигнеме тие шест голови, шест голови разлика. Стартува второто полувреме од реванш натпреварот од осмина финалето во Купот на ЕХФ меѓу Металург и Гепинген, што и дефинитивно ја прави мисијата невозможна за Металург околу Велимир Петковиќ на почетокот на вториот дел. Опреа. Второто полувреме, еве, два пати успева тешки топки да одбрани Ангелов. И има гол сега од Мајнов. 15, беше тоа трет гол за Мајнов. Металург е комплетен, односно Шпат, Мрваљевиќ, Хас, Тиде. И натаму трае нападот на германците. И има гол. 11 води Гепинген. Сега полека, веројатно, основната цел. Опреа. Немаше тука прекршок. Во противнапад Гоце Георгиевски, има гол. Еве поддршка од Петар Ангелов за тимот на ЕХФ. Металург тука може само да бара победа како сатисфакција против еден германски Бундеслига. Сега е малку помеко и Кауфман успева да искористи ситуација и да погоди втор негов гол. Не гледам некоја опасност од негова страна. Стојчевски, добар гол. И во жребот, кога се формираа осмина финалните дуели, и сега противнапад за Златко Мојсовски, погодува и на 17-16 со својот прв гол. Германскиот тим. Миркуловски и успева конечно да пото. Науче Мојсовски, Миркуловски краде Опреа, противнапад за гостите. Кнојле е многу брз и брани Ангелов. Брани Ангелов. Тиде. Кнојле. Подигната е раката на судиите. Кнојле погодува. 19. Јоновски за прв пат на натпреварот е во игра. Ацо Јоновски. Е, ова ни да го покаже. овој двомеч, посебно на натпреварот денеска, видовме доста добри работи, позитивни работи на оваа екипа. Видовме дека екипата него една значајна улога во наредната епизода на Лигата на шампиони. Ти благодарам уште еднаш за соработката и на овој натпревар. А вам